Фудбалерите на Осогово го одржаа првиот тренинг во паузата меѓу двете полусезони, со што и официјално ги започнаа подготовките за пролетниот дел од првенството во Втората македонска фудбалска лига. На стадионот Никола Мантов, на повикот на шефот на стручниот штаб Александар Андов, се одзваа 15-тина играчи, меѓу кои петмина новодојдени. Од клубот истакнуваат дека подготовките ќе се одвиваат во Кочани сѐ до почетокот на првенството, при што се очекува да се придружат уште петмина фудбалери. И покрај ниските температури, временските услови сепак овозможуваат кондициските и тактичките подготовки да се реализираат според планот, што би требало да обезбеди зачувување на второлигашкиот статус. 70 до 80% од екипата од лани е задржана, со тоа што имаме неколку играчи кои што заминаа, на тие места донесовме нови играчи. Во најава сме на уште еден до два нови играчи кои што ќе бидат потребни во текот на оваа полусезона. Нашите амбиции, како што ви кажавме на почетокот на сезоната, не отстапуваме од тоа, се останок во оваа Втора македонска лига Исток, но не бегаме и од предизвикот на тоа пето и четврто место, кои што не се многу далеку и сакаме да ги достигнеме. Освен тоа, цел ќе ни биде да вклучиме и од младите категории, односно од генерација 2005-та, кои што се први во оваа лига, во младинци, да имаме дел од нив и на припремите, кои што ќе се носат со овие нови играчи, со старите играчи, ќе конкурираат за дел исто од првиот тим, за влез барем во 18 играчи, сѐ со цел да го обновиме ростерот и што повеќе домашни играчи и да ги мотивираме другите кои што се веќе во помладите категории да напредуваат и да знаат дека сериозно сметаме на нив и дека ги гледаме и ги следиме како играат и тренираат. Андов најави дека во рамки на подготовките ќе се одиграат и неколку пријателски контролни натпревари. На 29 јануари е закажана средба со Каменица Саса, за која останува да се договори местото на одигрување. На 2 февруари во Кочани ќе гостува Детонит од Радовиш, а на 7 февруари во Дојран жолто-сините ќе одиграат натпревар со прволигашка екипа од Србија, која кај нас се подготвува за тамошното првенство. Последниот контролен натпревар е на 13 февруари со тимот на Силекс, а пролетната сезона ќе стартува шест дена подоцна.